Независните советници во Советот на општина Кочани, Влатко Здравков и Мануела Саидова, се откажуваат од советничките паушали за време на нивниот четиригодишен мандат. Во предизборната кампања на локалните избори, нивната група јавно предложи сите избрани советници кои ќе добијат функција во Советот да се откажат од паушалот. Во текот на предизборната кампања, нашата група јавно предложи сите избрани советници кои ќе добијат функција во Советот на општина Кочани да се откажат од паушалот. Зошто се предлага ова откажување од паушалите? Наместо тие средства да одат на лични сметки, предложивме да се формира посебен солидарен фонд во кој ќе се уплаќаат средствата, а потоа истите да се користат за реализација на конкретни проекти за градот на секои 6 месеци или еднаш годишно. До овој момент, иницијативниот предлог не беше прифатен од страна на останатите кандидати од советничките листи. За жал, ниту една од другите советнички листи, значи ниту една, и носители не се одзваа на повикот. Дури упативме јавна покана, тие сами да подготват декларација со ваков предлог и ние со гордост ќе ја потпишевме. Но и таа идеја беше игнорирана. Иако останавме сами во овој повик, остануваме доследни и чесни. Според податоците од минатата година, паушалите на кочанските советници изнесувале околу 24.000 денари по член, а 19 советници, заедно со претседателот на советот, годишно изнесува речиси 90.000 евра. Апелираме до сите останати советници: покажете одговорност, покажете дека сте за граѓаните, а не за паушалите. Да докажеме заедно дека можеме поинаку, чесно, одговорно и заеднички.